Република Северна Македонија донесе закон за постапување со бесправно изградени објекти кој започна да се применува од 4. март 2011 година и со подоцнежните измени во самиот закон роковите беа неколку пати пролонгирани, кој последниот беше заклучно со 31.12.2018 година. Со акцент на подршка за легализација и условите за домување во ромските насаби во 7 општини, Куманово, Штип, Кочани, Велес, Кичево, Прилеп и општината Чаир Топана, ќе биде потребно да се извлече заклучок кои се главните приоритети и мапирање на разликите во домување на ромите од овие општини. Во општина Велес, ромите сочинуваат 1,45% од купното население или 677 жители, но според неофицијални податоци на граѓанските организации кои работат на прашање на ромите, во општината живеат помеѓу 800 до 1000 жители роми. Но како бе пристапот на решавање на проблемите од страна на локалната власт кон оваа популација и кои се приоритетите за решавање на проблемите од оваа општина? Состојбата е сериозно загрижувачка во одредени делови. Значи, има роми кои живеат на висока нога, во помал број, но има роми кои живеат во страшно лоши субстандардни услови, во тешка сиромаштија, во нестандардни објекти за живење. Има роми кои живеат во куќи кои се исклучени од електричната мрежа затоа што не можеле да ги платят сметките, па ева на ги исклучиле. Има роми кои живеат во куќи кои не се приклучени на системот за водоснабдување, на канализационната мрежа. Покривеността во град Велес за водовната мрежа и канализационната мрежа што се однесува до населението, од ромското население, е покривено 100%, можам слободно да кажам. Немаме некои посериозни проблеми во тој дел, односно редовните дефекти. Во зимно време замрзнување на водоводна мрежа, али тоа е нормална појава во сите јавни комунални предпријатија. Велес е малце карактеристичен, нема пристап со камиони, таму се оди со трактори. А дивите депонии се па на многу лошо ниво на висинска разлика и нема никаков пристап до завозилот. Од друга страна, засегнатата страна има свое мислење. Инфраструктурата овде ка во Велес е најзастапена, пребидејќи ние од самостојањето на Република Македонија, така да ромите некако се настрана. Така да која власт би дошла, сето исто случување се, сите обеќаваат дека ќе се направи она, ќе се направи тоа, а од тоа немаме никој ништо. И никој пат не дојдоа да го направат ова место нагоре лесвици, да направат да можеме да одиме се. Ништо, ни струи, ни мруи, ништо, ама ни тие помага, ни убија. Еме на брат ми куќа, изгоре. Додека да дојде изгоре с нами, жива изгоре. И сакаме овој проблем да заврши, како и сите урбани заедници или да речеме легализација, тоа имаме некои, некои се уште немат. Сакам патот да направат струите, да ги она да гледаме, појачуваат струите. Како заклучок може да се донесе, состојбата за домување во населбите во кои живеат ромите во општина Велес се карактеризираат со тесни улички. Во поголемиот дел од населбата има проблем со одложување на отпадниот материјал и смет и поради тоа што не може да се пристапи од комуналното предпријатие за да го собера сметот. Велес е многу специфичен град со стрмна конфигурација на теренот. Има делови баш над улицата Мацалвчарова каде што се концентрирани, кои за да си однесат огромно дрво до дома мора на расстојание од 100 метри нарамо да ги носат дрвата, затоа што до нивните домови не може да се направи пристапен пат. Жителите од ромската заедница се заинтересирани за легализација на нивните бесправно изградени објекти, а во тој контекст нашата институција им излегува во пресред со тоа што особено на социјално загрозените, односно социјалните случаеви, им изготвува бесплатни геодетски елаборати, со тоа што постапката продолжува пред Општина Велес со цел како надлежна за донесување на решение за легализација на бесправно изградените објекти.
Добар дел од ромската популација живее во населба која што се наоѓа во потенцијално нестабилна зона, за која што Советот на Општина Велес има донесено одлука, станува збор за подрачјето Рамина. Добар дел од граѓаните, вклучувајќи ги граѓаните од ромска популација, имаат поднесено барање за утврдување правен статус. Меѓутоа, согласно законот за постапување со бесправно изградени објекти, за да може да се завршат овие предмети, потребно е да бидат исполнети одредени услови по сила на закон, одредени стандарди за геомеханика и од тие причини во тек на постапка се носат заклучоци за прекин на постапка. Ние се договоривме сето тоа да го решаваме во наредниот период во рамки на можностите на општината. Останува голем предизвик легализацијата на бесправно изградени објекти и подобрување на квалитетот за условите за живење. Во општина Кочани живеат околу 3500 роми. Во Кочани скоро сите роми живеат во една населба која е поделена во неколку мала. Но како еден од најголемите проблеми што се однесува до домувањето во оваа општина се ромите од така наречената Стара касарна. Живеам во Старата касарна више 24 години. Семејство имаме тука, се на се сме 23 фамилии. Гледате во една чешма, вода се пине. Кој да го сопреме сега? Жените да се карат? Ова е на најтешко животот. Канализација немаме. Ѓубрето стое више 2 години. Но дали се надзира решение за овој деценијски проблем со Старата касарна и околу 24 семејства кои се сместени таму? Ние се зафативме со решавање на овој горшлив проблем и за година и пол дена, колку што сум јас на черно на околната самоуправа, успеавме да најдеме локација, соодветна локација, да направиме локална урбанистичка планска документација и сите потребни документи да направивме изведен проект да тие лица во догледно време бидат пристојно сместени. Се работи за 7 ламели по 4 кукички, односно ќе бидат вкупно 28 кукички, од кои 24 ќе бидат наменети за жителите дивонаселени во касарната, а 4 ќе останат како резерва за идни потреби. Сега сме во фаза на барање на инвеститор, односно бидејќи локалната самоуправа направи доста инвестиции во тој дел, околу подготовката на документацијата, градежното земјиште, урбанистичкиот план, потоа проектот за изградба на тие куќи, како и понатаму продолжуваме со инвестиција за изградба на пристапен пат и довод на вода и секако одвод на фекалиите. Сега имаме проект заеднички со општината, кој што општината има обезбедено пари, ќе менуваме дел од канализационната мрежа. Тоа е потек некаде околу 300 метри должина, каде што веќе има постојана, меѓутоа е дотрајана и се соочуваме со секојдневни проблеми, така да фито големината на канализационната мрежа ќе биде зголемено, ќе биде обновена. Цело време се инвестира во тој дел. Дали се работи за вода или за канализација, се инвестира. Истовремено, во однос на легализирани бесправно изградени домови, може да се констатира дека бројот на легализирани такви домови е значителен, но остана уште еден дел кој треба да се легализира. Кога луѓето граделе диво градби, не воделе сметка ниту за улица, ниту за поставеност, и на вистина проектантите се соочуваат со огромни проблеми и тоа е за нас еден огромен предизвик да го донесеме тој детален урбанистички план за градска четврт 5, каде што е и ромското население. И со тоа очекуваме дека еден од горшливите проблеми за развој на семејствата, за добивање на легални живеалишта и така натаму, ќе биде решен и ќе се овозможи на луѓето кои сакаат да доградуваат во рамките на она што ќе биде предвидено со деталниот план и што ќе биде овозможено, секако дека ќе бидат издадени соодветни дозволи за да можат да ги прошируваат своите живеалишта. Во изминатиот период ние бевме вклучени и во една акција, така да кажам, во изработка на елаборати, значи геодетски елаборати за посебни намени, за бесправно изградени објекти.
за лицата кои што се приматели на социјална помош и за лицата со ниски приходи. Предпоставувам дека во голем дел имало такви барања и од ромските средини. Колку бројчено ја имат искористена оваа можност населението од ромската населба, не можам да ви кажам. Меѓутоа, сите барања кои што се дојдени од нивна страна, се од наша страна се реализирани, значи изготвени се елаборати, доставени се до нив. Во период од 2011 до 2015 година се легализирани околу 95% од бесправно изградените објекти, но некои од нив не се вклучени во урбанопланска документација. Истовремено, во однос на легализирани бесправно изградени домови, може да се констатира дека бројот на легализирани такви домови е значителен, но остана уште еден дел кој треба да се легализира. Општината Штип е шеста поред на национално ниво по бројот на ромско население, каде што ромите сочинува 4,59% од купното население. Поголемиот дел од ромските семејства живеат на улиците Радански пат, Косовска, Сутиеска, Дузлачки рид и Широк дол. Домовите во кои живеат ромите во поголемиот дел се нелегализирани и имаат проблем со атмосферската канализација и несоодветна водоводна и канализациона мрежа. Најчесто во моментов тоа се однесуваат на проблеми со канализацијата, имајќи во предвид дека генерално водоводната инфраструктура во општина Штип е на задоволително ниво. Во Штип немаме проблем со водоводната мрежа. Над 95%, може и повише, во целиот град имаме вода, а со дело на диви депонија, да, имаме, ама и тоа се работи со јавните предпријатија да ги решиме проблемите. Во дел на домувањето можем да кажам дека е еден од најважните приоритети на општина Штип. Инфраструктурата, домувањето, јас ги ставам високо во планот и во мојата програма за работа. Можем да кажам дека имаме релативно добра инфраструктура, имаме неколку населени места каде што доминира ромското население, кои што се добро поврзани, има инфраструктура, улици, имаме улично светлување, тротоари, имаме водовод, канализација и тоа е нешто за кое што општина Штип или општината треба да води грижа. Имаме исто така население кој што живее во населбата 8 ноември, во Радански пат, кои што добро функционираат, но имаме и населени места кои што се уште не се урбанизирани. Тоа е населбата Света Недела, но тоа е населба кое што во последните неколку години имаме експанзија на градење и преку Законот за легализација се легализираат перманентно објектите за домување таму. За легализација за бесправно изградените објекти од 3.3.2011 година во општина Штип има поднесено 12.000 барања, од кои 1.200 се ромски. Една третина од ромските легализации се спроведени, останатото е во тек. Односот со локалната самоуправа, градоначалникот и локалното население, соработката е добра, пошто мора да бидат комплетни предмети. Единствен проблем ни е детални урбанистички план, каде што оделен дел во градот не спаѓа во деталниот урбанистички план. И се работи на проекти за да се одобрат урбанистичкиот план, за да добијат и они легализација. Одделението за катастар на недвижности Штип во 2014 година има изготвено 41 елаборат. Во 2015 има изготвено 15 елаборати. Во 2016 38 елаборати. Во 2017 нема, бидејќи беше во таа година немаше измена на закон за легализација. И во 2018 година, што е зачудувачки малце, се изготвени само 3 елаборати. Според локалната самоуправа, како и невладиниот сектор, се прават напори да им се помогне на оваа население во врска со регулирање на процесот за легализација на домовите. А исто така и работиме и постапки на легализација, кои што се во теку уште на постапка и се чекаат по 7-8 години, кои што се уште не се завршени. И вршиме помош од страна на Националниот ромски центар, каде што имаат бесплатен адвокат и исто така бесплатна правна помош.
Во општина Штип живеат околу 1160 ромски домакинства, а вкупниот број на ромско население изнесува околу 5000 роми. Тие се распоредени во неколку населби и мала. Во населбата Радански пат живеат некаде околу 400 домакинства, на улицата Косовска 250 домакинства, во населбата Света Недела 150 домакинства, во населбата Каваклија 50 домакинства, 8 ноември околу 100 домакинства, Широк дол 40 домакинства, Димо Хаджидимов 100 домакинства, Дузлачки рит 50 и во населбата Македонка околу 20 домакинства. Во општина Штип и ние како вработени во локалната самоуправа, во однос на приоритетите кои што ги има и локалната самоуправа и ромската заедница, имаме утврдено повеќе приоритети. Првиот приоритет е изготвување на детален урбанистички план во ромската населба Света Недела, каде што со овој детален урбанистички план ќе се реши трајниот проблем со граѓаните кои што се сместени во старото нервено одделение. Исто така, како втор приоритет го имаме запишувањето на децата во предучилишното образование, односно вкупно 35 деца од ромската заедница би биле запишани во градинките кои што ги имаме во општина Штип. Трет приоритет во самата заедница се мерките и програмите за вработување од Агенцијата за вработување, со што ќе се постигне поголема вработливост и конкурентност на пазарот на трудот. И како последен и најголем приоритет е изградбата на 100 типски куќи кои што се планирани во локацијата Света Недела, каде што би се изготвил и самиот детален урбанистички план. Реализиравме две многу важни улици каде што живеат роми, тоа е улицата Косовска и кракот на Радански пат кон Широк дол. Тоа се две улици кои што аплициравме до владата на Република Северна Македонија, од каде што добивме позитивен одговор, ги добивме средствата, направивме јавни набавки, каде што фирмите веќе ги завршија нивните проекти, така што веќе имаме и збогатување на нашата инфраструктура во тој дел, но работам и на во рамки на нашиот домен на тампонирање на улици, таму каде што луѓето газат по кал. Ромите во општина Прилеп живеат во поголемиот дел во населбата Тризла и нивниот број во целата општина според пописот од 2002 година изнесува 4433 роми, а според представниците од граѓанските организации кои работат на прашањето поврзано со ромите се проценува дека живеат помеѓу 9 и 10 000 жители, што ја прави втора општина по население на роми во Република Северна Македонија. Домувањето како еден од најголемите проблеми на ромите во Прилеп представува спрега на граѓаните да обезбедат нормални услови за живење. Легализацијата во општина Прилеп е стар проблем. Тоа што дел од некои куќи, односно мала, да кажам, се нелегализирани и постојано бараат и се обраќаат до невладината организација Рома Перспектив, кои што прашуваат и бараат како да дојдат до нивните права за да можат да ги легализираат своите објекти и куќи. И не можат да го легализираат според кажувањето на представниците на единиците од локалната самоуправа во Прилеп. Од ромската популација имаме околу 2,5 до 3 илјади објекти за легализација во минатиот период, од кои што се реализирани отприлика околу 50%. Вклучително и ромската популација во поглед на ова прашање го има средено поприлично овај сегмент на реализација и голем дел мислам дека веќе му се средени. Немаме представа колку не се средени, ама отприлика да речеме дека може би се поднесени, може би околу 500 барања за легализација од нивна страна. Во овој момент се има направени детални урбанистички планови на околу 30 хектари на тој дел од ромската заедница во Тризла 2, а останува уште 60 хектари кои што е во фаза на урбанизација. Во местноста Викано Беровско, дел од Маалото Мексико, на влезото има оштетен асфалт каде што живеат етничко мешано население, а во продолжение на Маалото, каде што почнува домовите на ромите, нема ни асфалт, некои од домакинствата немаат ни вода. Од како што сум роден, 52 години имам, значи до сега ништо не се направило.
Кај што живееме немаме ни вода ни пар. Пијаме езерска, мислам, таа е скрос најуба вода. Бероска на крајот. На крајот Бероска. Најпрво треба да го асфалтира, патот треба да го асфалтира. Да става вода што треба за децата да не цапа вода да не цапа. Мене со една невладина организација која што со средства од Европската унија во втора фаза е веќе напредна фаза правењето на деталните урбанистички планови на тој дел од општина Прилеп во делот на 3.2, посебно 3 Багреми и Мексико, каде што проблемот со правењето на овие детални урбанистички планови што не се направени ни дава за право да се одложи целата она инфраструктура што треба да ја правиме, а не можеме да ја правиме. Само да бидам директен околу ова, значи што нема детален урбанистички план направен на било која на било кој дел во градот, не можеме да ги асфалтираме улиците на тој дел како што во случајот е со 3.2, делот 3.2, каде што нема детален урбанистички план, не можеме да ги асфалтираме улиците. Тоа е еден хендикеп за граѓаните на тој дел што живеат таму. Исто така да напомнам дека се подобри и водоснабдувањето на тој дел од градот, а посебно да нагласам со средствата од владата на Република Македонија од 2018 година, доделени беа средства околу 2,5 милиони денари, каде што дел се искористи за појачување на напонот на електричната енергија на тој дел од градот, каде што вистински се подобри електрификацијата на тој дел, а со останатите средства, што сакам да напомнам дека во овој момент токму трае таа тендерска документација, се прави проект за оградата на каналот од Дабничка река, каде што вистински е потребен на граѓаните од тој дел, за потоа да може и да се асфалтира таа улица која што поминува покрај каналот на Дабничка река, Дабнички завој. И уште еднаш да напомнам, со правењето на детални урбанистички план, што се надевам дека ќе биде час поскоро, ќе бидеме во можност да ги реализираме сите инфраструктурни проекти што ни се замислени кај ромите во ромската популација. Како решение за овој проблем се предвидува забрзување на веќе започнатиот процес за обнова на деталниот урбанистички план во кој ќе бидат внесени домовите на загрозените граѓани во градот, вклучително и ромите. Ромите во општина Кичево според неофицијални податоци на граѓанските организации кои работат на прашањето на ромите, во општината живеат помеѓу 2 и 2.500 жители роми. Како теренски асистенти ангажирани сме, треба да бараме случаи каде што треба да има нови барања, вклучени адвокат каде што ќе ги застапуваат тие роми за кои што ќе тера таа постапка. Да имаат барем геодетски елаборат поднесено за да можеме да ние како здружение да можеме да продолжиме таа постапка. Во зависност од плановите и програмите од општината, здобиени сме само со мали сознанија во кои се во тек на некои решавања и кои што ги имаат актуелни планови. За сега ги имаме, располагаме значи само со тие информации дека имаат во план некои си активности дека ќе се реши овој проблем. Подетално за оваа населба Прилепска. Во однос на инфраструктурата во ромските населби во општина Кичево, може да се заклучи дека е релативно добра. Инаку, легализацијата на бесправно изградените објекти во тек и некои поголеми проблеми не се забележани, освен тоа дека се очекува легализацијата да се одвива со зголемено темпо. Нашето одделение има изработено вкупно 549 вакви елаборати, од кои во 2014 142 елаборати, 2015 236, 2016 137 и 2017 34. Од нив, бидејќи јас лично учествувам во самиот процес на изработка на овие геодетски елаборати, и од самиот увид на лице место и од директен контакт со понесителите на барањата, можам да кажам дека повеќе од 50% се за лица од ромското население.
Само во Прилепска улица немаме правилна легализација, во другите места кои имат комплет предметот е завршено, се е во ред. Во имотниот листови имат многу собственици и не може да добија изјави од собствениците. Но, како во поголемиот број на ромски мала во државата, исто и во Кичево, ромите се соочуваат со различни проблеми или недостатоци. 17 години сум Прилепска, да. Ти си маже? Да, маше. Една пумпа е. Сте 20 души овде, сте 20 куќи овде поплови паќа, не сум само ја. Домовите во оваа најстара ромска населба на Балканот Топана се карактеризира со непланско и густо изградени објекти, без зелени површини и со немање доволно места за одмор и рекреација. Општината Чаир во 2007 година има изработено детален урбанистички план за Топана, но мал дел од планираното до денес е реализирано. Прво каналетките со водоводот имат проблем нонстоп. Гледај, по 100 пати ми копат тука. Едната грлица не е направена кога што треба. Значи све приватно си го правиме. И ако тоа ако се јавиме, после месец дена две доаѓаат. Како најчести проблеми во делот на инфраструктурата на домовите се наведени влага во просториите, потекнување на покривот на домовите и тесниот простор за живење. Во населбата Топана се уште е голем бројот на семејства кои немаат тоалет и бања во состав на домот. Со години, да сум добил и тоа сум потрошил многу пари, па сум добил. Е тоа да ти кажам. Состојбата за домување во населбите во кои живеат ромите во населбата Топана се карактеризира со потреба од реконструкција и подобрување на условите за живење, асфалтирање или поправање на поголем дел од улиците во оваа населба. Легализацијата на бесправно изградени објекти и подобрување на квалитетот на условите за живење, посебно со отстранување на сметот и изградбата на зелени површини, се клучните предизвици. То на мојот мандат се интересирам во делот на инфраструктура. Значи во процесе на проектирање и на патот, значи на главната улица во Топанас, да идеме значи со асфалтирање, слој на асфалтирање на таа улица, бидејќи е многу фреквентна и поминуваат доста наши сограѓани и го поврзува фактички општина Чаир со сите други општини. Така што во координација во градот Скопје се договоривме и со директорот таму, значи да идеме со асфалтирање на таа улица. Исто така од мојот мандат, значи на многу улици споредни, секундарни што се, сум интервенирал со канализација, значи атмосферска канализација, значи сите тие проекти биле од оквирот на општина Чаир. Нормално дека во Топана имаше луѓе кои аплицирале на време, имаше луѓе дополнително со овие роковите кои аплицирале и имаше луѓе што беа воопшто неинтересирани за тоа. Ги мотивиравме, значи и тие да аплицират. И многу голем број и се легализирани како објекти. Од друг проблем што беше е социјалниот случај, бидејќи за да легализираш нешто, навистина треба да имаш и средства, бидејќи треба да донесеш елаборат, има мерења, има апликации, има така што голем број од тие луѓе што го користат социјалната помош и се социјалци, има закон кој навистина гледаме да им искочиме на сусрет и таа мерка да ја почитуваме максимално и да допринесуваме и за тие луѓе, значи да имат утре документи за собствениот дом. Надлежни институции за постапување со бесправно изградените објекти, така наречената популарна легализација на истите, ја водат органите за урбанизам во општините и Министерството за транспорт и врски доколку се работи за некој посебен објект, значи они поделена им е надлежноста во однос на тоа. Агенцијата за катастар на недвижности посредно учествува во целата таа постапка. На тој начин што доколку земјиштето на кое што се наоѓа бесправно изградениот објект е со неотврдени, односно незапишани права, тогаш органот кој што е води постапката, Министерството или Обштината, доставуваат барања до Агенцијата за катастар на недвижности, поточно до одделението во чиито надлежност е таа катастарска општина каде што се наоѓа парцелата. Во последниве години, значи, они се електронски поврзани, тоа барање електронски го доставуваат. Агенцијата за катастар на недвижности по служебна должност
врши запишување на правата на земјиштето каде што се наоѓа тој бесправно изграден објект. Значи тоа го работиме по службена должност и без надомест. Барањата за легализација се доаѓаат во општина Чаир од повеќе населби. Една од населбите од кои што имаме добиено многу барања за легализација е токму и населбата Топана, од каде што можам да кажам дека отприлика 50% од вкупно доставените барања до сега се успешно реализирани и како што кажав, некои се уште, значи се доработуваат, се бара дополнителна документација да се достави и се надеваме дека успешно ќе бидат завршени и другите постапки. Од голема полза е да се регулираат еднаш за секогаш имотноправните проблеми на граѓаните, затоа секторот за урбанизам, поточно комисијата за легализација која што постои во рамките на општина Чаир, е секогаш максимално ангажирана за да постигне што е можно поголем процент на легализација на објектите, при тоа запазувајќи ги законските одредби во оваа насока, бидејќи не сме да се легализира објект кој што не ги исполнува условите за тоа. Факт е дека поддршката за легализација на ромското домување и мапирање на разликите се со јасна цел да се реализираат приоритетите кои се потребни кон оваа ранлива група. Состојбите не се за некоја пофаба, но сепак пораката е јасна дека е потребен уште поголем ангажман од страна на локалните институции за да се елиминираат сите постоечки аномалии во ромските населби. Ромите во општина Куманово сочинува 4,2% од купното население или 4256 жители, но според неофицијални податоци на граѓанските организации кои работат на прашање за ромите во општината, живеат помеѓу 5000 до 8000 роми. Имаме локална стратегија за ромите за период од 2017 до 2020 година и водејќи се по истата локална стратегија која што се однесува на образование, здравство, вработување и домување, всушност ги проектираме согласно нашите програми и идните инвестициски планови. Што се однесува до останатите инфраструктурни проекти кои што се базирани во делот на подобрување на животните услови во ромските населби, морам да кажам дека досегашните вложувања биле многу скромни, затоа едноставно во овие населби се чувствува и разликата во делот на капиталните инвестиции, но од друга страна и да констатирам дека сепак се работи за диво настанати, диво изградени населби, без урбанистички планови, без долгорочна стратегија од страна на општината за развој на вакви населби и голем број на диво градби. Согласно Законот за легализација на диво изградени објекти, имаме некаде нешто по 25.000 барања, од кои што дури 1.300 барања доаѓаат како барања од граѓани од ромската националност. До сега имаме решено некаде околу 300 барања. Према моите лични впечатоци, сметам дека ромското население е недоволно едуцирано и запознаено со законските нормативи и регулативи за утврдување право на собственост на недвижните имоти, па во таа смисла мислам дека и недоволно беа ангажирани и заинтересирани за поднесување барања за легализација. Водоснабдувањето е нормално, значи опфатени се овие населби со водоснабдување и со канализациона мрежа, како што реков, дел од канализацијата, да кажеме, во, за жал, од населба Средорек не е во канализациона мрежа вклучен, него дел е во самата река. Меѓутоа, на тоа треба да се поработи, значи, во наредниот период, за да сето тоа население, односно на овие делови, каде што живе ромската популација. Канализација, тоа имаме проблем со ромите од Средорек. Ако гледаме во сите 4 ромски населби, поголемите, кај што се Средорек, Бавчи, Бараке и Живкова Карпа, се неурбанизирани и нарочито, например, Бавчи и Средорек, тоа во урбанистички планови на градот се поставени како зелени пояс. Значи, за да нешто започне со легализација на тие населби, верувајте ми дека прво би требало да се направи физибилити студија, тоа е да се направи измена
од зелен појас да биде во градежен појас, во градежно земјиште и тогаш ќе започне со легализација. Но воедно се наметну еден проблем, а тоа е средување на коритото на реката кај Средорек и се уште недонесениот детален урбанистички план во тоа место. Во рамки и граници на речните подрешја, каде што е исклучително опасно и спротивно на законот да се легализираат вакви градби, бидејќи создаваат дополнителен проблем во делот на функционирање на целата локална заедница и целата локална самоуправа, бидејќи генерираат дополнителни проблеми од аспект на излевање на речните корита, поплавување и така натаму, или пак се согласно генералниот урбанистички план, изградени градби во зелени појаси на општината и затоа е потребно да се отпочне со иницијатива на изготвување на нов генерален урбанистички план за кој што се подготвуваме, но нашата самоуправа во моментов ги нема тие потребни средства за да истиот го финишира. Се надевам дека до крајот на годината, во соработка со јавното предпријатие кое што го формираме за таа цел, да работи вакви услуги за општината, ќе отпочнеме постапка за изготвување на нов генерален урбанистички план, ќе го прошириме планскиот опфат, ќе дадеме можност за доуцртување и планирање на нови зелени површини, како би можеле овие веќе постоечки кои што се узурпирани со диво градби, дел од нив да ги ослободиме и да дадеме можност за да дел од тие барања за легализација се реализира, т.е. одредени сограѓани добијат легализација на нивниот имот. Во целиот тој процес можам да кажам дека домувањето е клучен елемент во животот на секој граѓанин на секоја држава. Не само тука, туку и во светот. Бидејќи тука се обезбедува просторот за едно градење на едно семејство, градење на иднината на тоа дете.